Од управата на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани информираат дека за годинешниов 51-ви ДАФ, кој ќе се одржи од 25 до 30 мај годинава, веќе започнале да пристигнуваат информации со најава за учество на фестивалот, односно за селекција на претставите. Заинтересираните аматерски драмски групи и секции, алтернативни и експериментални театри, своите пријави за претставите со кои би настапиле ќе треба да ги достават најдоцна до 10 април, а од 30 истиот месец драмскиот проект со кој се конкурира треба да биде доставен на ЦД до управата на ДАФ во Кочани. Право на учество на 51-виот ДАФ имаат претставите направени од страна на аматерски театарски и други драмски групи од Македонија. Конечниот збор за учество на фестивалот ќе го даде селекторот. Според најавите на организаторот, и годинава е планиран настап на аматерски драмски групи од странство, за кои исто така важат правилата за учество на фестивалот. Традиционално, овој драмски аматерски фестивал се одржува на сцената на Националната установа Центар за култура Бели Мугри во Кочани, каде што ќе бидат создадени сите потребни услови фестивалот да помине во најдобар ред, што се однесува на техничкиот дел, сцената и осветлувањето.